А има пут. Не, а се ослободимо натаму, ту и лошо ги мја. Вентилатор. А виж да треба вентилатор. Треба. Да. Али сум чекал упален и тебе има тоа да упален. Јајца да ми јаде кој реко знам. Боки. Ова е терен, нема пут. Што се мисли, пут е... Пут треба да се тражи. За пут би иште нагоре, купа на вода. Па за пут могало и до свора. А ти че го споима. Али ти тој кам че зеја на према тоа. Чим стигнеш? Боки, аз си старта, бо стои. Ако да не си го притисна. Има наш контрол, не е прво че нема. Мога да имам шлупе сега. Ами от се... Бум! Još не смо рекли, айде, че поедем он. Чекай, че го упали. Боки, а знаеш најдобро како е? Да речемо не знамо ништа, потражимо. А знаеш како е поисправено така? Најболе вода сме биле уже. Жал не сум бил никад. Али тој двајца, сила и тај. Не, оно не е лошо, само што не може да го пали. Има, има! Ha ha ha.